Градот Битола е завеен во снег. Можеби има 40 сантиметри, а уште паѓа. Но тоа ме потсеќа на она што е речено во Исаија, првата глава: „Ако вашите гревови бидат црни или како пурпур, ќе станат бели како снег.“ Снегот е навистина прекрасен. Земјоделците ќе имаат берекет можеби оваа година. Ќе има доволно вода, житото е покриено. Бог создал сѐ убаво. Нему слава. Тој е добар Бог. Доволно време ги чекаме Битолчани да се покајат од своите гревови и да не бидат идолопоклонци, да им служат на Ваалите, туку да се свртат кон живиот Бог и да му служат нему. Бог е достоен за секоја слава и чест. Во Библијата вели: „Немојте да ме дразните со вашите идоли. Тоа се дим во моите очи.“ Нашиот Господ сака да му служиме единствено нему. Бог од љубов го даде својот единороден син, Исус Христос. Библијата вели: „Зашто Бог толку го возљуби светот, што го даде својот единороден син, та секој што верува во него да не загине, туку да има живот вечен.“ Има ли поголема љубов од Божјата љубов? Апостол Павле во петтата глава Римјаните вели: „Зашто Бог ја излеа неговата љубов во нашите срца, преку Светиот Дух кој ни беше даден.“ Кога Бог некого ќе го оправда, тој ја излива неговата љубов во неговото срце. Овде има еден споменик, потаму саатот, часовникот, кулата, со крст одозгора. Приехала, мне дала. Исто така, тоа ме потсеќа на зборовите на апостол Павле, кога беше во Атина и кога неговиот дух се дразнеше кога луѓето трчаа по идолите. Жално е кога еден народ не сака да му служи на Господ. Многу луѓе се побожни, веруваат во Бог, но лично не го познаваат. Апостол Павле вели: „Ќе дојде време кога луѓето ќе имаат надворешна побожност, но од силата на Бог се одрекле.“ Луѓето нема да го трпат здравото учење во последно време, туку ќе си насоберат учители кои ќе им ги скокоткаат ушите како што сакаат. И тоа денеска се случува со овој свет. Не само во Битола, туку и во многу, многу други градови. Не само во Македонија, туку и низ целиот свет. Бог сака да му служиме нему, да се покаеме од нашите гревови, да го сакаме од сѐ најповеќе. И затоа Библијата вели: „Возљуби го Господ твојот Бог со цело срце, со сите свои мисли, со сета своја сила, а и ближниот како самиот себе си.“ Сега ќе прекинам. Бог да ја благослови Битола.